Почитувани граѓани, почитувана јавност. Како главен предизвик за време на кризата предизвикана од коронавирусот, покрај зачувување на здравјето на граѓаните, за владата предводена од СДСМ е реална поддршка за граѓаните и фирмите кои се економски погодени од кризата. Преземаме навремени и ефикасни мерки за брзо справување со негативните економски последици. Првата бескаматна линија кредити за поддршка на микро, малите и средни претпријатија од најпогодените сектори, угостителство, туризам, транспорт и други, е целосно реализирана. Со првата кредитна линија, позната како Ковид-1, поддржани се 738 микро, мали и средни компании со 6524 вработени. Вкупниот износ на доделени бескаматни кредити преку линијата Ковид-1 изнесува 5,54 милиони евра, а просечен износ на даден кредит е 7500 евра. Од вкупно одобрените барања, оваа кредитна линија во износ од 3 милиони евра ја искористиле 373 претпријатија од дејноста на угостителство, 320 претпријатија од дејноста на транспорт во износ од 2,3 милиони евра и 43 претпријатија, чија што дејност е туризмот, добиле бескаматен кредит во износ од 252.000 евра. Владата предводена од СДСМ дополнително предложи уште 107 кредитни апликации со вкупно 936 вработени во износ од 776.000 евра. Почитувани, ова не се само обични податоци. Ова е конкретна помош за спас на илјадници работни места. Конкретна помош за нашето домашно стопанство. Дополнително, на фирмите од сите сектори им стои на располагање и втората линија бескаматни кредити преку Развојната банка во износ од 8 милиони евра. Почитувани, за нас секој граѓанин и секоја компанија е важна. СДСМ и натаму ќе продолжи со одговорно и конструктивно делување во овој период за полесно надминување на последиците предизвикани од коронавирусот. Никој не е сам. Заеднички ќе ја надминеме и оваа здравствено-економска криза. Благодарам.